селата во Македонија. Витолиште. Селото Витолиште е сместено во подножјето под источната падина на планината Козјак. Од десната страна на Црна река, во пределот познат како Старо Мариово. Веднаш, југоисточно над селото, се издигнува густа мешовита шума со особена застапеност на квалитетен црн бор, над која се издигнува познатиот превој Трибор, преку кој води патот кон тиквешкиот дел на Мариово, како и највисоките врвови на планината Козјак, Балтова Чука, Перун, Српјановец и Ковачевска Чука. Според ваквата местоположба, селото Витолиште се наоѓа токму во средишната точка помеѓу мариовските села Полчиште, веднаш на југ, Бешиште на југозапад, Манастир и Милница со познатиот манастир Свети Илија на запад, Живово и Врпско на север и Рожден, Мрежичко и Клиново на исток во тиквешкиот, односно кавадаречкиот дел на Мариово. Поради ваквата местоположба од Витолиште водат повеќе земјани и шумски колски патишта во правец на сите овие села, кои најчесто се користат за шумарството. Селото е ридско и се наоѓа на надморска височина од 830 метри. Меѓу населението постои легенда за основањето и настанокот на името на селото, која вели дека во некое многу давнешно минато во овој крај живееле тројца браќа, Вито, кој се населил и го основал Витолиште, Гале, кој заминал преку Трибор и го основал Галиште, во тиквешко Мариово, и Раде, кој заминал преку Дрен планина и го основал Радобил. Витолиште е едно од најстарите и најголемите села во Мариово. За присуството на луѓе и организиран живот, сведочат и повеќето археолошки наоѓалишта и наоди од праисториски и античко време, меѓу кои е една камена плоча со римски надпис, која стои веднаш крај селската чешма. Најстариот запис во кој се споменува селото Витолиште потекнува од втората половина на 15-тиот век, односно од турските пописни тефтери, од 1476 година, кога во селото живееле 80 семејства. Потоа во 1481 година, кога биле попишани 112 домаќинства, за потоа да бележат пораст на 188 домови во 1519 година. Според последниот попис од 2021 година, во селото живеел 41 жител, сите македонци. Селото Витолиште било најголем производител на пченица, градинарски производи и е едно од малкуте села кои одгледувале лен. А поради својата големина и богатство, тоа платјало и најголем данок во цело Мариово. Од записите се знае дека во првата половина на 16-тиот век Витолиште било село во кое се одгледувале најмногу свини и пчелни кошници, а имало и 7 воденици и овоштарски расадници. Поради постоењето на општината Витолиште во минатото, селото и денес поседува бројни обштествени установи, со што и понатаму продолжува да представува средиште на овој дел од Мариово. Во селото се наоѓа основно училиште. Моментално е пропаднато и не е во состојба за понатамошни предавања на новите генерации на ученици. Пошта, која е затворена од 2007 година. Здравствена амбуланта и полициска станица. Во селото и во негова близина се наоѓаат Црквата Свети Илија, која е главна манастирска црква на Витолишкиот манастир, која што се наоѓа во поранешното село на Стале Попов во село Мелница.
црквата Свети Атанасий, која е главна селска црква и е веднаш на влезот од селото. Црква Свети Харалампи, црква Света Петка и Витолишки манастир, кој е сместен на патот кон самото село. Витолиште има бројни културно-историски споменици, цркви и манастири богати со фрески и богата културна традиција. Посебно место зазема првата Мариовска буна на Балканот против Отоманското царство, спомен костурницата на загинатите борци од Народно-ослободителната војна, споменикот на паднатите борци на Лигураса, меѓу кои и Манчо Матак, надгробната плоча на војводата Толе Паша и неговиот син Велјан, спомен плочата Народната куќа на писателот Стале Попов. А Мариовската носија зазема посебно место во резницата на културното наследство.